Здраво, момци, девојки и дечиња. Денеска во темата на денешното видео е зошто Македонија не прават бугарска. Сакате да ви кажам зошто? Бидејќи нашиот премиер Зоран Заев беше минатата година во Преспа и потпиша преспански договор. Е па сега, што е темата на видеото е зошто Македонија не прават бугарска. Значи, ќе ви дам три факти. Прво, роден сум си македонец и се сакам таков како што сум. Втора работа, Македонија ми е татковина и никој не може да ми ја смени. А трета работа, што јас гарантирам дека бугарски јазик нема ни да прозборам, а каму ли па да го поминам цел живот. Не. Бидејќи Бојко Борисов и Зоран Заев кој беа во Преспа, си потпиша преспански договор, вака така, она, лево, десно, вака така. И сега на вести се збори дека и ке по училиштата децава ке учеле бугарски јазик, па не знам што, ова, она. И нема што Македонија да ни иде нагоре, ови ни иде надоле. А зошто? Сакате ли да ви кажам зошто се продаде името на Македонија? Уба си га бе Иван Аштен, алал му верано Иван Аштен. Никогаш северна, сама Македонија. Значи, уба вика, никогаш северна, сама Македонија. Знаете ли зошто? Бидејќи, кога бевме Република Македонија, на нас не се свигаше. Али на тој бугарино таму, не му се свигаше. Е па брат, шо сме ти ние криви, шо ти на нас сакаш да Македонија да ја направиш бугарска. Исто на вести се зборат дека Гоце Делчев бил бугарин. ВТФ, Гоце Делчев бугарин. Имате документи? Гоце Делчев е роден во Кукуш. 1903 е починат и закопан е у Скопје кај Кале. Да. Значи, ние македонците треба да си ја пазиме на нашата, како се вика, нашата историја и никој не може да ни ја продаде историјата ако ние се држиме цврсто до тоа дека Македонија нема да биде бугарска, дека ќе остане македонска. А втора работа што ме завидела, значи прекинете да лагате. Втора работа што ќе ви кажам што многу ме нервира, бидејќи вчера гледав вести и го гледам премиерот Зоран Заев вели во училиштата ќе се учат бугарски јазици, бла бла бла. Епа сега. Значи, еве јас сега ќе ви зборам на бугарски, па вие сватате колку е кринч бугарскиот јазик. Јест убаво е да се знае секој јазик, ли Македонија не може никој да не смени и тоа е крај. Јасно? Јасно ли бе? Ке што ти е бе, брат? Значи, Македонија не може да биде бугарска. Да ви биде тоа јасно. Ало бре, што е ова? Значи, Значи, Македонија оди во беда, а не оди во победа. Да. Сега вака, си ги ставив на очертисата и салата, да имам па. Шало. Кава беше бе на песната, да си ги ставам ба. Јо, јо, време е за нова битка, цел народ нека знае, груја мене, мититка вика, зоки свака час везеш победа во пет, а цела ВМР оди во беда по беда. Не го велам ради реда, Коста, тати, сана си да, нема да си лидер, уште долго тоа секој го гледа. Срано ми е жал, не е падат мал, викаш, ти си само лидер на хартија, викаш, ќе се вратиме во владата, немаш пасош, не можеш ни вонко од државата, само плачеш, ти молиш коженче, затоа ќе те сред, затоа ќе се, само ти молиш коженче, затоа ќе те сред Фатиме Катица и Ленче. Тоа не се, тоа не се. Има еден човек што сака да му врати на назад. Кој е тоа? Кој е тоа? MC Грујо. Значи, слушајте го сега, MC Грујо. Ало, Зокич, јави се на токи воки, не ме слушај, ке се вратам јако како роки. Дојде на власт и одма со власт. Како што реков, така е бидна, се остој стара стоја. Па тоа же во Дански, те прочитав како снег утлански, ќе има масовен албански, по таблици на околи, ќе се веат бесни орли, по школи децата ќе учат за лажни идоли.
nema vlada, nema mir, ti si beda kako na kralj Hir. Nema da misliš da zboravam od Hir, ova ne, makedonski, ova ne italijanski od Žigo, to je Nikola na golo. Yeah. Znači, obožavam da si pravam od ništa nešto, da. Inače, ono je vs. fake, ne su original. Jo, vreme je za novo bitka. Neka znači se narod mene gruje mititika. Mi ga zoki svaka časa vezeš povoda do pobjeda. A cijela vamra odi vo beda pobjeda. Nego velam radi reda ko sata di stana sjeda. Nemo da si lider ušta dolgo se koji to go gleda. Srano mi je žal, ne je padat mal. Викаш ке се вратиме во владата, не можеш пазиш, не можеш ни вонка во државата, само плачеш си молиш коженче, затоа ќе те средат ка Фатица Катича, Фатиме Катица и Ленче. Yeah. Властта ме јебе, живеам во агони, никогаш северна, само Македонија, неке му Германија, неке му Јапонија, никогаш северна, само Македонија, дедо мраз за Крисмас ми носи од Лапонија, никогаш северна, само Македонија. Храна вино, селски песни, лата лила, сител вест, дешени зима, пецки, стело мало, свенарецки, боси гази ме на плочки, законите ни се мочки. Yeah. Чеки за всеки за нешто јако. Што се а они беа девојчиња со згодни тела и убави фаци, а ние сите бевме само напалени ко пилјаци. Неки наши македонци сакаа странци, особено тие со многу пари ги држеа по ланци. Они беа мангупи во градот, со брзи коли купени од едно овче стадо, а ние со чесно заработени 100 денари седевме во мрак пиеки 3 литри ефтини. Они беа мафијаши да се плашиш, да не те средат на улица, тука нема наши ваши. Уште од мали по банди крадеа чанти. А ди се не беа нелека преживува од канти. Не сум таков како вас факов. Се подпишав и сега не го поништувам пактот. Ваков сум сега и ваков останувам до закон. Е, сега вака. Доста ви ломотев. Значи, сакате ли сега вие мене да ми чуете како зврам бугарски? Па има да се згази све, па това е ботко. Ајде да почнеме. Здрасти, на колку си? 20. Јас обичам да ти помогнам, значи, искам да ти помогнам, значи, јас виждам работи што ти не можеш да ги виждаш, значи, ако сакаш да ти поможам, дој со мене во стајата. Ќе ти помогнам. Значи, немој да се срамуваш, значи јас сам човек што виждам работи што ти не можеш да ги видиш. Значи, нема проблем, ќе те земам, ќе те чувам во гашти. Куку еден бе, не на татко бе, на батко. Нема проблем батко, нема проблем. Мога да ти бидам татко, ќе те земам вкъщи, ќе те чувам. Да. А ти, батко, на колку години си? 16. Това е, бе, батко, това е маки. Значи, тебе да ти дал да ти да да ти да дадат пистоле си, така како што си кьор и като имаш големи тегли, наместо да ме пуцаш мене, ки се впуцаш женските во дупката. Значи, мога ли, значи, вака, ке ми речеш, значи, мога ли ја да кажам едно нешто? Синко, не можеш ти ништо да кажеш, пошто мафијата моја обича да те закопа. Се чувствувам како цар. Yeah, boy. Македонија и Бугарија. Многу претерав, нели? Многу претерав. Многу сум кретен. Мајки ми ви кажувам. Че да земам нешто јако. Лајшарко. ВМРО, ВМРО, ти си наша судбина.
VMRO, VMRO, ti si naša inina. Da. Ovo mi je celta na videota. Či ne mi je celta politika, da celta mi je da nasmijam vas, bre. Alo, što je ovo rabota, bre? Alo, znači, što je ovo rabota, bato? A? Što je ovo rabota? Ej, i kućete se radova na videota. Хеликоптери летат. Значи, јас виждам работи што ти не можеш да ги виждаш. Прекини ме ти да леташ во воздухот. Значи, вака. Значи, тоа што нема да учи да бука со пистолеси, ари да не види. Значи, 5 години да не може да чукне девојка. Што ги брате, што зборам бе човек, што зборам бе држе. И знака жа, све што, мислам, ништо против, али... Не знам што са наоѓари и се садат, али... Това е това, иде газ бре, не иде живо, али иде газ. Весна Пусич и... Не, да, реално има, да не се врага майка ми, или има премиера во Хрватска, што се вика Весна Пусич. Е се вака, значи, вчера гледам едно видео на YouTube и пишуваше Весна Пусич, памтете, ке се сгазите от смеја, Весна Пусич ја примила Себастиан Курц. Прича, знаете, на кака е мојата, да не ви кажувам. Ау, сине, па ти се боцкаш. А, лажеш, бата, лажеш, си го искина, мамање. Шо зборам, бе, шо зборам, бе? Кој да е ген сум ја, значи... Ај, ај. Ајде, сиктер. Што ви каше една другака? Ајде. Време е за смена. Вреш јутуб сцена, оди си 110-та за леба договариш и метр, пееш за долари и евра. Се секеш ли последен пат на мирисот на дебра? Си заборавил праше, горчича сладат каркерите поцети, ова е почеток, а веќе те е добив, еа. Се гледаме во наран... Виждам се во следното видео, да. Удар, бабуш, значи, пиштолеси, па.